Епа, другарчиња, мислам дека ќе се согласите. Нема ништо повозбудливо од барање парича во Падниково Непче. Така е. Пред тоа само молитвата да кажеме, Отче наш кој си на небесата, да се светлува името Твое, да дојде царството Твое, да биде волята Твоја како на небото, така и на земјата. Хлебот наш насушен дај ни го денес и прости ни ги долговите наши, Амин. Како што и ние ги проштедаме на нашите должници, Амин. И не воведувај на во искушение, но избави ни од лукавиот. Амин. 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 Ајде дамо, Боже, почвај. Како не? Ајде првото лепче го посветувам на Ео и на НАТО. Ајде Гурчите. Ајде Белкинке се пари. Ако има натре паричка, значи ќе влеземе у НАТО 100%. Бареме. Браво. Готово. Брисел ни се отвора три прста сега. 3-4 Супер. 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 Торава паричка. Нека биде еве ти барај. За амнестираните, ако се погоди паричка, ќе добиат слободи по некој тендерче. Хајде, види, баре, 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 оооо! Молим лепо! Ала маречка! Абе, шо, шо парички ќе бе овие? Шо лепчиња бе? Две лепчиња, две парички! Алалвер, алалвер! Е, супер! Значи, ќе има за амнестираните и слобода, ќе има и тендерчиња. Супер! Третото парче, нека биде за владата и за премиерот. Ако и тука се падне паричка, ќе им оди работа. Бареш, бареш. Што? Па за тоа е... 100 евра! 100 евра! 100 евра! Папато, година влада ќе врие пари. Тоа не е публични пари, евра, е! От кај ја купи, питава жити се? Ам шо ја купив? Не ја купив, сама си ја направив. И ја оставив да се излади, веројатно дошол ангелот и стал внатре парички. Ај сеја, четвртото парче, на кој да му го дадам сеја ова, кој ќе... Или ја да? Ќе барам, ајде, за народот да биде ова? За народот да биде. Ајде, за народот. Ајде, бе, ајде, види, да види. Ајде, народе наш, дали ќе имаш къс... Леле, види, ја најмала, ама нема везе, важно се падна. Абе, паричка си е паричка, па ти што? Колку малечко парича, ич късмет нема да има народов ова. Сада не бидеме песимисти, сепак се погоди кај народот, каква таква паричка. Паричка е, така да се... Не се толку црно, мислам. Нема збор. Може да одиме понатаму. Ајде, ајде, ова пето парче. Ха, пето... За опозицијата. За опозицијата. Ајде, ајде за Мицко, ајде Мицко, Христијан, Белки ми кај него нешто ќе се падне. А? Нема да ја преспие вајда годинава, мајко. Е. Нема да ја преспие, ама види. Еја. Златник. Златник. Ау, ама не е обичено вој, види како дебел е човеч. Не, бе, оле, па сега ќе ти кажам, па ги знаам, вие за, вие за нова година, бе, златници, бе, шо ги става... А, чоколаден златник! Па, пакетче, па сега ќе ги види, па е, гле, на Мицко шо му се пада, види, е, па, казни се, лажен, не лажен, златник, битно, значи, нека нешто ги си лапне Мицко, што ова, војна, мака ја шоколадка. Па, не го на здравје. Ај, ова, шестово, ќе го посветам на Дуј. Е, на Дуј, ај се, ова глупост е, каква врска има Дуј сеа со Бадник? Абе, добро, Дуј нема врска со Бадник, ама има врска со Македонија, без нив ништо не може овде. Е, добро, за тоа прав, сеа, кога го фати, више. Ајде, ајде, пак некој Станиловче. Шо има тука? Гледај, бе, па дебелак нешто, бре, видело, бе. О, дебело, а нешо, е. Ау, па го мотале, па. Глере. Еле, брички! 50, 100, 2000 денари, 4000 денари, 6... А, е, колко е бе тоа? 200 евра? 200 евра, шо е, много, много. Дуи, значи, много яка година ќе има. Беликетна. Која година не им била яка на Дуи от 2002 манала како дракстор се? Много збориш, Игорче, да ти кажа. Другари, остана уше две парча. Ова. Нека биде парчето за нашата златна република Македонија. Ајде, што сме пиле векови, векови наназад. Ајде да видиме. Ја не можам да најдам ништо, ај видите ви. Чекај.
Нема, ја не гледам, нема пари. Види Гюро? Нема, не чу. Види ме, нема. Еј, мале. Е, не бе, другар, малер, малер, одма се разочарав. Чекај, чекај, остану ушен. Чекај. Е, ова нека биде за Северна Република Македонија. Може ли така? Ај, белки, тука ки еме срекички. Е, еве ја паричката. Еве ја паричката. Еве, глеј сребреник. Значи, нека ни е на здравје, ќе видиме Северна Република Македонија. Значи, ништо за Република Македонија, ама Северна Република ќе има берикет. Ќе има берикет, ајде. Нека ни е на здравје, другари. Не, ниш, више не ми се ни јада да ви кажам. Ај, мене не ми се јада, ама празника, ајде, Христос се роди, на вистина се роди. Ајде, Северна се роди, на вистина се роди, ајде да лапкаме се, а што зезате, ајде. Ајде, бе, развесели се. Крв да ви се стои.